Амбициозно релансирана во 2018-та, германската марка Боргвард уште еднаш замина во историјата. Компанијата, чие седиште официјално беше во Штутгарт, е практично во Пекинг банкротираше. Како виновник за неуспехот се посочува короната, но причините се малку подлабоки. Самоувереноста на челните луѓе предводени од Кристијан Боргвард, внукот на основачот на оригиналната компанија од пред 100 години, уште на стартот донесе сомнеж во нејзиниот успех. Мешањето на ингеренциите на двете страни резултираше со нудење возила на европскиот пазар од кинеско потекло со непознат квалитет, претставувани како германски. Дури и цената им беше висока за да се стекне мислење дека навистина се тоа. Така, место бројките за продажбата се видеа долговите кои нараснаа на неверојатни 836 милиони долари. Сега и на тоа дојде крај, а од името Боргвард единствено ќе остане само горката поука за менаџерите и финансиерите на идни вакви проекти.